Новото шеталиште во Штип создаде сериозни проблеми во сообраќајот во централното градско подрачје, истакнаа денеска на пресконференција од Обштинската организација на СДСМ Штип. Вела дека улицата Ванчо Прќе требаше да биде пробно шеталиште, но никогаш не се слушнале вистинските мислења на граѓаните. Од овде поставуваат низ запрашања до локалната самоуправа. Зошто локалната власт, без никој тоа да го побара, најави затворање на улицата Ванчо Прќе, но со појаснување дека за истото ќе биде даден пробен период, кога воопшто тие немале цел да го слушнат вистинското мислење на граѓаните? Зошто локалната власт, начело со Иван Јорданов, свесно одбра да остане глува за жалбите и потребите на Штипјани? Зошто локалната власт, предводена од ДПМН, инсистира на затварање на улицата Ванчо Прќе за моторни возила, кога е очигледно дека со таа постапка создава огромни проблеми во сообраќајот во целото централно подрачје? Зошто локалната власт, предводена од ДПМН, реализира проект со кој значително се намалува бројот на паркинг места онаму каде што се непотребни? Зошто не се способни нити собствената идеја саглан да ја реализираат, па се уште пешачката зона нема добиено технички прием? Од Обштинската организација на СДСМ Штип прашуваат зошто Јорданов и ДПМН спроведуваат нешто што ниту тие го ветиле, ниту пак некој им го побарал, и зошто се трошат милиони од граѓанскиот буџет за промашени замисли од кои никој не ги гледа придобивките.